Граѓаните да си ги платат даноците кон општините и да спасат дополнителни трошоци, повикоа од Заедницата на единиците на локална самоуправа. Во втората половина на месец април, дел од општините ќе спроведуваат и решенија за забрана на средства во банка, блокади за неплатени решенија за 2019 година, односно за оние даночни обврзници кои 3 години не ги платиле своите обврски, при што сите даночни обврзници кои должат по овој основ можат најдоцна до 15 април да го подмират својот долг по основ на решение за данок на имот и по основ на решение за комунална такса, фирмирана без дополнителни трошоци. Стои во повикот. Во спротивно, велат од ЗЕЛС, глобите се високи и тие се движат од 300 до 10.000 евра за правни лица, од 50 до 500 евра за одговорните лица во правните лица, додека за физички лица глобата за непријавување, односно неподнесување на даночна пријава, е во висина до 250 евра, при што за истото следи соодветна прекршочна постапка.